Ладна ноќ во Битола. Денешната приказна не однесе во Брусничка населба. Населба со 1400 жители, од кои пола се иселени во странство. Назима горе автобус не качва. Но ние се качивме, ја најдовме Билјана која ни ја раскажа следната приказна. Билјана и нејзиниот сопруг се уметници. Во оваа епизода ќе видите од каде всушност ја црпи нејзиниот сопруг инспирацијата. А вие гледајте не и запомнете. Никој не е сигурен! Драги гледачи, нашата средба овој пат одлучивме да се одвива кај нашиот пријател, ресторанот Твинс кај Попот. Да. Значи, господја, ако ви е тешко да ја кажите вашата приказна, можеме да маниме по две-три ракичиња да ви се пушти јазикот за да кажите. Феноменална идеја, колега, браво. Не, не, фала, водите. Не, во ред е? Да. Е, па тогаш почнете, госпоѓа. Ајде. Па вака, јас сум Билјана. Билјана. Мило ми е. А мажот ми ме вика Билица на галено. Билица, Билјана, многу убаво име, колку песни има за Билјана. Фала. Билјана платно бележи. Билјана, после има една Билица, крива вилица. Има многу песни. Да, да. Сумњам дека мојот сопруг ме изневерува. Тоа го забележав, бидејќи многу касно почна мојот сопруг да се враќа дома. Ау. И цело време ми вели дека излегува со неговите другари. Ау. А јас мислам дека не е така, бидејќи кога тој ќе се врати дома ми мириса на Живанжи. Ау. А јас користам Версаче. Версаче е многу подобро. Да. Тоа е ефтина финта, госпоѓа, ефтина финта. Дали ќе покренете постапка? Да, ќе покренам постапка, затоа и вас ве побарав. Ќе ве молам да го решите овој случај, бидејќи многу ми е битно. Без гајбе. Јас сум алергична на Живанжи. Алергична сте, така. Госпоѓа, дали са вие се сложувате вака нашите екипи да постават камери сегде, онаму каде што е потребно за помош на нашата истрага? Се сложувам, да. Вашиот дом, секаде, секаде каде што е потребно поставете, не ми представува проблем. Само да го фатиме на дело. Само да се разоткрие. Така е, госпоѓа. Е, па значи, може да почне истрагата. Ќе видиме дали ќе бидете задоволна на крајот, како ќе испадне сето тоа, очекувајте повик од нас. Фала ви многу. Биле, биле, Билјана. Значи, повторно се наоѓаме во ресторанот Твинс кај нашиот верен пријател, кај Попот. И нашите детективи се потрудија да влезат во трагата на вашиот злосторник сопруг. И како што гледате, значи, ние имаме снимки, ќе ги видите сега, и дали сте спремни да ја откриете пред се вистината? Спремна сум. Така, господјо, да. Нашите детективи снимаа неколку снимки од неколку дена од истрагата. Првиот ден од истрагата, господјо, еве го вашиот маж со некаков си другар, мислам дека е негов пријател. Пријател, да. Изгледаат двајцата како уметници, тоа што значи некој муабет прават за уметност, за нешто, мислам, за камено на розета. Тоа се гледа по тоа што јадат семки, сончоглед. Ма добро, ма тоа ништо не ми значи, не е битно. Зборуваат за Леонардо. Е, па тогаш ова сигурно ќе ви значи вториот ден. Е, вториот ден веќе. Еве ти вториот ден, господјо, со оваа господја седи во паркот на клупа. Ај, мани зум малце. Ај, ај. Па тоа е мојата комшивка. Па така ми изгледаат интимни како да се тука. Блиски. Па тоа е Надето, комшивката моја. Ете ја држи за раката. За раката ја држи, господја, ете. Па тоа е, мислам, веќе подло. И тај уметник, свири на пијано. Ау, вие што направивте? Чекај да видам. Леле, ја држи за рака. Цела зграда уметник. Па како не му е срам? Па тоа е колешка моја. Уметничка работа. Леле, не можам. Не гледам друг на него, тоа не можам. Е, господјо, овде веќе трагот му го изгубивме. Така, тоа. Не можевме понатаму. Ние сѐ уште го пратиме вашиот, ало? Ало? Ма, господјо. Чекај бе, затни се и прекини за. Чекајте, господјо. Ало? Да. Да, да, ќе дојдиме, да. Не, не сме со кола, такси ќе викнеме. Ќе титни во Алфа. Во Алфа? Да, да. Сега, господа. Тоа е, идиме одма. Господјо, вашиот сопруг изнајмил соба во еден од хотелите. Соба изнајмил! Соба изнајми со некоја личност е внатре. Дали сте спремна да одиме и да ги фатиме на лице место? Спремна сум. Така е. Ајде, сега, моментално да одиме. Полека, господјо, само. Не може многу се возбудив, ова ми е важно. Господјо, дали сте спремна? Ајде, ајде, ајде. Која соба? Полека, бици, бици, бици. Спремна сте? Шо прешмањачиш ти едно? Шо прешмањак еден? Шо ти иде, бе? Кај Нада? Шо правите, бе? Нада кај, кажи ми. Која Нада, бе, шо ти иде, бе? Нада, се чудиш која Нада? Ајде, бе, бега, ајде, сам ја камерата, ајде. Ај, Нада, запрсти ме. Која Нада? Шо ти е, бе, која Нада? Будала си ти, каква си? На жена ви. Господине, тргнете се, пичка ви матер ваша, бегајте од тука, ајде. Абе, со другар ми си седам, шо ви е? Тише, бе, шо е проблемот тука? Аха. Шо кажеш, бе? Се туширам, се тушира, чај. Гулјаши, господјо. Еве го вашиот маж. Нема бе, на мене, господине. Дајте ме соба. Шо? Абре, кој соба си цртам со човеков внатре, шо ти го кажуваш? Па имам работа со човеков, шо правам овде? Господине. Абе, си работиме овде. Абе, гулјаши, ти сад ќе ти кажам, бе. Абе, ќе пичка ти матер, која ќе те... Немој да маваш, господине. Немој. Ајде, господине. Држете го, мама. Мама на водител, држете го. Ма доста де, шо е ова? Ве молам, нагор камерите. Ајде. Шо е, бе, ти гулјаш, еден, бе? Шо да го кажам? Господјо, да ви објаснам, господјо, ние Шо да ми објасниш, бе? Ние сме другари со мажот. Абе, господјо, господјо, нека ви објасни. Разголен целиот, не ти е срам. Петеришта, индигнација. Е, е, господине, ве молам, немој да се мавате. Ти го знам тебе. Ама, застанете, бе. Господине, бе. Објасни му, бе, дека сме пријатели. Гугни, бе, ти, моде. Збодни нешто. Ти пичка ти матер. Ќе ти кажам јас тебе, гулјаш еден. Јас да ти имам пичката. Педеришта едни гнасни. Полека, кој е, бе, педер? Како не сте те? Сега ќе се качам горе, ќе ви донесам цртежи. Ќе ве молам, лепо, фино да му објасните. Ќе ви кажам. Баба, да ме... Пикасо, Пикасо. Уметници овде се прават. Обезбедување, мама, на нас. Обезбедување, ве молам. Е, абе, застанете, ова нема смисла, застанете што се карате. Доста! Не, туку ми се... Јас го сакам мажот ти, кучко! Педериште едно гнасо, што ти ќе ми кажеш, мила, да те ударам. Па педер стана по... Застани, Милјана. Господине, шо ќе се изјасните вие? Со кој останвате? Признај, Владе. Добро, признавам, ајде, јас сум хомосексуалец и си го сакам него. Ете, господјо. И плюс е побезобразен од тебе во сексот, да знаеш. Абе, сега ќе ти кажам, како имате лице. Побезобразен од тебе, да знаеш. И погруб е со мене. Абе, ќе имам тебе го наша педер. Како имате лице, уште псуе. Бараш нежност, овде маваш на нас, господине. Јас сум горе, те чекам од џакузито. Јас? Во џакузи, бе, сега ќе те ударам од џакузи. Господјо, смирете се. Господјо, надвор ќе решиме ситуацијата. Милјана, ве молам. Сега ќе ти кажам, убаво, ќе се качам горе. Застанете, смирете се. Надвор ќе ја решиме ситуацијата. Излезете, ве молам, ама овај. Застанете. Обезбеđење. Како не ви е срам? Господјо, излезете по мене. Ајде по мене, господјо. Како имате лице? Ајде, Милјана, Билјана, ајде. Ајде, тишина. Ајде, ти си таква. Ајде. Заминувајте. Заминувајте. Излегувај надвор, ајде. Излегувај. Пичка ви матер ваша. Ќе ве тужам, да знаете. Педери. Вие сте педери. Излегувај. Е, Елена, Елена, од оваа епизода видовме дека помина времето кога се крадеа праски, сега сите крадат колбаси. А всушност, и сега е времето на колбасите, доаѓа Василица, а градот ври од педеришта. Што значи појќе пички за нас.